постигнат договор за 12% покачување на платите со јулската плата, значи после ребалансот се разговараше и за К15 кој што ќе се исплаќа во 2023 година и кој ќе биде дел од општиот колективен договор, како и за нова методологија која ќе биде дел од општиот колективен договор, а понатаму ќе се пресликува во гранските колективни договори, што значи постојан раст на платите во образованието и во детската заштита. И се надевам дека сите оние кои што штрајкуваат, дека ќе се вратат на своите работни места, од утре ќе започне да функционираат и училиштата, и детските градинки нормално, децата ќе се вратат во училиште.